momentalna ta situacija u ovom momentu je za nikada. Se работи на повеќе локации, односно на повеќе каменоломи. Дали се 6-7, од кои дел од нив е уредно документиран, а поголемиот дел работат горе долу, може да се речи на диво. При видејќи немаме никаква информација како се издадени и на кој начин се издадени дозволи, значи тоа за нас представува диво копање. Моментално мислам да не ме држите за збор сигурно околу 70. Во една многу мала површина. И тоа е се во непосебна близина на куќите, односно 50 метри до куќите на народот кој ќе живе во Лабуништо. Нормално и секој нормален граѓан мора да реагира, привидејќи му е нарушено и здравјето, и животот. Посебно од детонациите што се прават, кои детонации мислам дека се забранети да се користат, али се користат. Што значи дека имат и оштетување и на самите куќи во кои се во близина на тие каменоломи. Тој каменолом, таа информација процури деновиве, кога се види во службен вестник, кога е издадена и како е издадена. Значи, реков дека е издадена на некаде 15 март, да не ме дадите точно, 2015 година, че 5 година и пол. Тој каменолом не е уште проработен. Најве се пропоставува дека е каменолом, пошто не имаме точна информација што би се вадило, како би нека кварцна руда таму се спомнува во тој дел. До сега не е проработен. Не му е издадена дозвора за корисење на патиштата и сигурно дека не ги има сигурно да собрано сите потребни документи за да проработат. Да, тоа е најновиот каменолом. Така. И ние како население, прво како еколошко друштво и со подршка од сите граѓани, се ќе сориме за тој каменолом за никогаш не проработат. А сигурно ќе има подршка и од населението на Боровец. Привидејќи тие повеќе ќе бидат оштетени него на. Од состаноците што ги одржуваме и комуникациве со самиот народ, да мислам народ е расположен да се овие проблеми решат институционално, без никакви проблеми. Во крајен случај, ако тие не најдеме заеднички јазик со институциите, сигурно ќе се оди на порадикални мерки, каде што народ и за тоа е расположен, а в крајен случај и протестите се на прво место, в крајен случај се и граѓанската непослушност. Епа, да ви кажам ова, тихвино си дое само по себе. Видите, штетата што ја прават каменоломите, не прашуваат кога имат избори, кога нема, дали е лето или зима. Значи, штетите последици се чувствуваат секој ден. Без разлика дали имат или имат избори. Може би сега со зре времењата и од друга страна, крај крајава, ќе пробаме да побараме и помош и притисок до политичките партии, односно пред изборијето сигурно ќе го користат секој на свој начин, со разни маркетинзи, а и ние ќе бараме од нив одговорност за било која влада, наредна влада што ќе дојде, да овој проблем не го оставим, да го морат да ни го решат.